Dobar den, znam. Novata sezona 23-24 na Anglijsko prvenstvo, na Premier Liga počne včera. Sepak, deneska sega za, koliko je to, za 15 minuti vsešnost počne prvenstvo, to su serija. Od utakmice na koje mnogo se radovam, na koje imam mnogo zabeleški i smevanja, to je i koja me radova od futbalske aspekte. Inako najsmešno mi je včera vidov, povtorno će počuvat angličanite su okleknuvanje na koleno za respekt Black Lives Matter i tako na tome, tako na tomu borba protiv no room for racism, protiv slavery i tako na tome, tako na tomu, što je u osnovu smešno. Nas da nivo kažu, kad nas ovde, nikoga što nije imalo omraza kon luge od druga boja, crveni, crni, žolti i tako na tamo, brown, nije pa imalo robovlasništvo ovde. I svega toga što tije go pravile, nivniot nacizam, fašizam, segregacija, nivniot rasizam, се обидува за нивното, тоа што го правиле целиот свет да се извинува, што е карактеристично за нивната страна. Меѓутоа, јас морам да го обележам и да му се исмеам. Иако не е тема на ова јавување тоа, меѓутоа, морам да го искористам, затоа што е тоа така. Еве, например, они се борат против, односно го осудуваат она што било slavery, нели, робовладетелство, а всушност, сите фудбалери кои играат, се всушност робови, бидејќи се продаваат за пари, ги продаваат. Како стока, како добар пони, како добра крава, бик, го продаваат. Што по-добро сточето, животинчето, тоа повисока цена. Е, сега, тоа е у колизија со тоа што тие се извинуваат за нешто. Од друга страна, гледаме сега со овој проблем во централниот дел на Африка, односно во Нигер, и во сите тие таму држави, Мали, Централноафрички република, така гледаме дека всушност ако станале тие држави независни, 60 и некоја година, сепак се до ден денес не е тоа неоколониализам, туку е колониализам. Има да има 300 рудници за злато Нигер, а да нема 1 килограм злато златна резерва, Франција да нема ни еден, а да има 1000 тони. Тоа не е ништо друго, туку колониализам. Јас која бев пред, сега ќе биде 2,5 ова, нова година, 3 години, за нова година во Централна Афричка република, да бидам таму, бев најблюдувач на избори. Човек оди и учи, практично, ако сака да учи, нели? Дека пет афрички држави таму, кои се во делот, ако е најзападна, односно најцентрална Централна Афричка република, другите се кон Атлантскиот океан, сите пет имаат една иста валута. И сите валути се наслонети на порано на францускиот франак, и тоа се вика некако франак. Меѓутоа на платежниот систем на Франција, значи платежниот систем и кредибилитетот на нивните стопанства и кредитоспособност на државите зависи од Франција. Така да еве сега се испоставува со ова криза во Нигер, дека ураниум, злато и било што, тие се супер богати држави кои се супер сиромашни, немаат за вода за жителите, камоли за храна и така натаму. Сега излагаат оние стари граѓански војни кои ги имаа Биафра и така натаму, кои ние не сме од тех, ние сме си обременети со нашиот дел, со Егенска, со Пиринска, со Брдо у Албанија, Горанците у Косово и така, меѓутоа сите држави, нации и народи си имаат своје рак рани. Денешното јавување е за да ви пренесам една информација која моја ќе издава. Гледате дека баш пред два дена, три, која не, пред два дена, вчера, петок или четвртокот,
imaše Infomax informacije evo vrske so Fatime Fetaji i prijavite što se protiv njeja i cela ta bitka tamo oko upravo sudstva to. Nešto što ja spred meseci nešto imam video. Znači, novu, ovako od doma, sedajki, čekajki da doje futbol i čekajki da zapalam pura. E, tije bez tije obvrski, moji teški, uspeja isto ta vest da imat jedan mesec podosno. Sve koje što počnu vas opuri, prvo što je za svakoga je plasencija. Ne isi. Evo je moja informacija. Imeno znaje tako je Gavrilo Bubevski, ne li beše vo, kako se vika, vo člen od naj užiot kruk tim na reketarkata Katica Janeva na nezakonskoto, neustavno i reketarsko se osu samoto toa i toj bil se to toa reketar koji je rabotil za tugi interesi. Виновни за уценување на луѓето кои потоа попуштија. Таков карактер имале пичкински да попуштат, ама они ги нашле за да биде отворен уставот и да биде променето името на државата. Што сега ете со ова гарнитура на ВМРО не е случај, во Собранијето не е случај. Е, дајме, Габрило Бубевски, на кој кум на Филип Медарски, секјавате Филип Медарски е од најголема доверба адвокат човек на Зоран Заев и воопшто на СДС промотор на, на нивните стратегии и така натаму. Инако Гаврило Бубевски е тоега што го спремаат на местото, СДС го спрема на местото на Јовевски, Јовевски во јавното обвинителство. Сите тие замешани во ова трансмет за сејат кочен, сите до еден. Кој од вамо, кој од тамо и така натаму се излага. На површина, значи, тука се вмешани и силексни метали. Сум правил две-три емисии, ако ви интересира, одите назад кај на YouTube канал, можете да видите. Меѓутоа, е овој Гаврило Бубевски, пишал представка против Зоран Заев до Советот на Европа, представка во која се жалил за влијание на Заев врз него директно во предметите поврзани со фирмите на Заев и предметите на СОЈО. Значи до Совет на Европа Гаврило Бубевски, Гаврил Бубевски пишувал овие жалби против тој до кој вчера му беше шеф. Тамо е апсолутно тој леш наречен СДС се распаѓа внатре. Црвите излегаваат од внатре, како овој Бубевски, како Медарски. Една од вестите исто така, која сакам да ви ја кажам, дека изгледа во последниве 2-3 дена има дојдено до повторно до шифтање. И дека главен кандидат, дека во овој момент единствен кандидат за председател, за председателски кандидат од Социјалдемократскиот сојуз е Оливер Спасовски, што значи дека е
Pendarovski повторно ставен на страна, пуштен на вода. И од, по вода, како ќе го видиме тоа, сега ќе го видиме поставовите на Пендаровски. Тој е плитко материчен и мало скромно умен. И одма ќе почне да реагира нешто, не може ова вака, не може така, не може едно, не може друго. А кога му е водата на неговата воденица, тоа све, све е како треба. Инаку во предметот закочен, интересно е конфискуван имотот на телевизија Нова, на Кочен. А иако предходно тој имот бил пренесен на трето правно лице, не знам кој е тоа, а меѓутоа тоа правно лице нема врска со предметот на државата и сега исто тоа се заканува со тужба за милиони оштети. Со тоа што многу интересно, овие вести доаѓат и до новинари од други медиуми, ајде речеме овие проседаса, медиумите, не би требало да го користат. Меѓутоа, оваа информација ја има уредништвото на Алфа телевизија и се плаши да ја објави. Од причина што се измешани некои лончиња тамо, имено за одглавување своевремено од некакви си долгови, заложено е нешто, некоја од опремата на Трансмет, односно на Кочан, а во корист на Алфа, доста измешано, не ги знам точните податоци. Можам да шпекулираме вака нешто, оквирно да кажам. Меѓутоа, факт е дека, да кажеме, Алфа, која ова може користи како онака баш во корист на својата страна, која ја застапува и од која добива плати, не го користи тоа исплашена затоа што може да се прочепка подлабоко таму во должничко-доверителните односи. Последна информација што ќе ја кажам во ова јавување, сега се префрлам на фудбал, е дека уште од едно-две места, од две места практично, ми е потврдена информацијата дека најсериозен кандидат за црната листа на Соединените Американски држави е Зоран Заев. Тоа го кажувал и Оливер Спасовски, тоа го кажувал и Медарски, и Гаврило Бубевски, тоа го кажуваат и албанците, Таравари, сите. И кажуваат дека сето тоа влијае апсолутно и врз Дуи, како партија, од причина што кој го видел Али Ахметиу в задње време, тврди дека е многу и физички, и психолошки окапан, опаднат, несигурен, и дека голем дел од луѓето кој, со кој контактирал, кој сака да ги врати, поврати во партијата, во зобнови, му откажуват, му одбиваат. Па така да целиот тој владеачки леш е апсолутно распаднат, чека да се падне. Така да во наредните 3 до 6 месеци мислам дека ќе изгрее ново сонце на слободата. Пријатно за денеска, чао.